Уште неполни 20 минути до крајот на денешното издание на Утринска на Тилма, како вторнично издание, во кое што имавте можност да слушнете и теми, и актуелности, и сето на кое што во изминатите, па скоро 4 часа, нели ви го представивме. И секако завршуваме со една убава тема, особено привлечна и интересна за оние кои што ја сакаат планината, за сите кои што се дружат со планината и за тие кои што имаат желба па и инспирација да тоа го прават почесто. Ни доаѓаат убави денови пред нас, пролета е исто така пред нас, а потоа и летото е еден одличен период и можност како би го искористиле и денот и слободното време да уживаме на планина. Тие кои што се членови на планинарското друштво Трансверзалец тоа добро го знаат, бидејќи ако сте еднаш планинар, велат за секој планинари, тоа е навистина така. Имавме едно минато гостување во кое што зборувавме за нивниот предизвик 12 врвови. 8 години поред тоа се прави, секој врв по еден месец секој врв и 12 врвови од текот на годината. Она за која што денеска ќе зборуваме е токму увековечените интересни моменти дружење и уживање на планините. Тоа го има направено Бобан Китановски, кој што е мој денешен гостин, кој што е креатор и основач на изложбата за која што ќе зборуваме, а изложбата ќе биде создавена токму од тие фотографии. Бобан, добар ден за вас и добро ни дојдовте. Добро е најдов. Јас мислам дека она кое што е денеска ќе го најавиме, тоа е вашата изложба, ќе биде доста интересно за тие кои што и биле дел од овие нели ова планинарање или ова искачување и за тие кои што имаат желба се разбира да се приклучат и тоа да го направат. А вие сте и планинар, но и фотограф од друга страна како хоби, претпоставувам. Да, да, хоби. Значи фотографијам како хоби ми е фотографијата и да, иначе изложбата ќе биде во четвртокот во 20 часот во културно информативен центар. Ќе изложиме на март. Да, ќе изложиме значи фотографии кои што сме ги направиле во текот на тие 12 врви, ова е 8-ма сезона, фактички славиме полуматурешо се вика, а здраве Боже на 12 кроз 12 така е планот уште 4 години матура ги правиме. Да. Со тоа е тоа. Кога? Иначе проектот морам да кажам дека е од Трансферзалец кој е формиран како идеја и се карактеризира со две битни работи што се разликуваат од останатите тури, што ги правиме стандардни, значи да одиш од едно место да се искачиш врвот и повторно се синеш. Разликата е од тоа што турите се прават кружни и трансферзалски. Тоа значи идеме од едно место, го качуваме врвот и потоа правиме некој си круг или па се спуштаме во сосема друго село. Значи цело време сме на непознат терен. Тоа е многу добро. За сите, и затоа е предизвик, така? Затоа е предизвик и затоа многу тие се поубави тури. И тука и многу повеќе фотографии се прават и различни тереди и пейзажи се доживува, да. Да. Ние ќе се осврнеме токму на оние фотографии кои што ќе бидат дел од изложбата која што ќе биде отворена во четврток. Дел од нив еве можеме да погледнеме и во текот на нашиот разговор, но на кое што мене ме интересира е окото на самиот фотограф во случајот вие, кога станува збор за таквата планинарска дружба, кога е човек на планина, секогаш е тоа убава енергија, нели? Да, да. Има меѓусебно дружење и покрај тој спортски дух се разбира на одредени периоди на пауза. Дружењето меѓусебно на планинарите и сите оние кои што се дел од ваквите предизвици и планинарски искачувања. Како ги, да речеме, проценувате моментите кога и на кој начин тоа треба и е фотографирано, затоа што треба да се извлече на доброто, нели? Па тоа е спонтано, значи тоа дојде природно, не може никој да одиш се дишна планина, нема формула, тоа ти дојде спонтано, ја фаќаш глитката што доаѓа пред тебе, пейзаж ли, било што да е. Значи милион има работи да што може да се фотографира. Битно е според мене ке фотографот прво треба ти желба голема да го сакаш тоа, значи да бидеш концентриран цело време, да си присутен во моментот. И да ги уочиш и најмалите детали на секаде околу тебе. Значи не е само да се движиш напред, него мораш да идеш и во групата и напред и позади, на секаде околу тебе да. Значи ние сме се движеле многу дугачко време напред, а денешка само ќе се свртам назачки, може да се направат 10 пати по овој фотографија. Значи многу присутен треба си во моментот и тоа доаѓа спонтано, не може никој да ти каже што ќе сликаш во моментот, моментална инспирацијата. Да, и да се процени позицијата и светлината и затоа негде да излезе за квалитетна фотографија. Како аголот, значи интересни позиции има, аголот да го фатиш пример, у група која сиде и да мили испод групата, под агол или над групата, и увај фотографии се вадат кога се вади со голема група, колона на луѓе.
Многу, многу различни работи може да се фотографира. Има ли многу работа, да кажем, освен тоа што предпоставам и те ова фотографирање како хоби и задоволство во комбинација со пленарењето, но ете за да се издвојат фотографиите кои што ќе бидат на самата изложба, да се или обработат или како тоа стручно оди, не знам, ќе ни кажете вие, колку е тешка таа всушност работа да од сите тие фотографии се одберат во некој што ќе се ќе биде дел од изложбата. Па не знам, мислам дека тоа е чувство за убаво. Значи, јас стварно правам доста фотографии, на пример од една тура. Да. 2000 фотографии и сега двојам доста селекција правам. Да, тоа бара време, труд. 10% бара време и се селектира до 100 доаѓам и после тоа стварно онака ги гледам подетално и она што мене ми се допаѓа, што ми убава тоа го оставам, го споделувам. И сега логички да тоа си размислам ако мене ми се допаѓа, зашто не му се допаѓа некој друг. Да. Сега тоа е критиката на останатите, така да има стварно добри фотографии, значи што и мене ми се допаѓаат и тоа е тоа. Барате ли мислење можеби од некои членовите дали им се допаѓаат фотографиите? И верувам тоа за нив е една олеснителна околност заради тоа што нели кога одиме некаде си фотографираме со телефоните, вака имаме професионални фотографии. Па ја лично ги објавувам на Facebook и ги споделувам исто на Трасе Залез на Facebook. Не знам дали ти ги прифатат тоа или не, а тоа што го одвојам, што ми се допаѓа, го одвојам и го објавам. На кого му се допадне, му се допадне. Има позитивни критики сега за сега. Се долуваат стварно прекрасни пейзажи Македонија, пребогата, премногу енергетски моќни уместо преубава скриени убавини има премногу од нашите плани. Е, кога зборуваме за скриените убавини и за убавите места во Македонија, јас знам дека е тешко да се одвои кое е поубаво или каде било искуството поубаво, но секогаш има нешто кое што, ете така, се истакнува или кое ни оставило и поголем впечаток и сме биле импресионирани. Кое за вас е тоа место или искуство? За мене е Шар планина. Значи, со Трансферзалес 2014 ја поминаме таа западна македонска трансферзала по цела должина, така да Шар планина колку што е голема, 76 км по должина, толку и ова. Значи, тоа е невидена убавина тамо. Ке се качиш и не знаеш каде по прода се свртиш. Што и да сликаш е убава тамо. Значи, многу чудесно, толку голема и толку моќна и толку убава планина во исто време. Тоа е чудесно. Понатамо, Корап е тука исто се извојва. Мада Шар планина е поблаги врвови, има по питома ми некој Корап е многу пострмен, по тежок е и за планинарење, стрмни карпи има, али Корап исто фасцинатен, многу е. Пелистер исто тука го издвојува. Значи чудно е што ке тие планини се стварно огромни, а се стварно и колку што се големи толку се убави. Тоа е за мене број еден, за мене Шар планина. Исто да ги пофалам Трансфер Залец, сега имаат 50 години таа тура, тоа е стварно најтешката круната на планирање за Македонија, западна Трансфер Зала. 8 дена трае. На секој што е спремен психофизички, му посакувам да ја помине, значи тоа е животно искуство, да, секој човек. Добро е живот. Сигурно дека постојат критериуми кои како може да учествува веројатно во таа тура, со оглед на тоа што да, психофизички многу треба да се спремен. Да. Тоа е најбитно. И желбата треба да биде голема дефинитивно. Но и треба континуитет и кога е планирањето во прашање. Да, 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 да. Желбата континуитет. Значи, овие врвови предизвикот и од тоа причина се прави да повлечеме што е можно повише млади да бидат горе и континуитет дефинитивно, зашто кондиција или се одржува, така, или ако неа така. Паѓа, значи тоа мора континуитет. Така, затоа е важен континуитетот и кога зборуваме за привлекувањето на поголем број и членови во Трансфер Залец, но и за оние кои што учествуваат во овие предизвици, бидејќи 8 сезони, како што рековте, или 8 години, како се одржуваат овие предизвици, како од година во година се зголемува бројот, по и особено на младите генерации кои што апсолутно треба да бидат и активни, но и треба да го сакаат планирањето, но и природата, нели? Тоа да, да. Па треба да го сакаат, ама треба да најдеме некој начин да ги привлечеме, некој, да бидеме поубедливи и после тоа е многу полесно. Ке видат они со каде какви се убавините, ги сами ќе се дојдат. Само по себе ке... Значи сами по себе. Ја 2-3 пати појдав прво на водно пред кој имам 35 години пред колку 13 години. Еден другар ми обедуваше дојде да не сакав да спорт, само фудбал и кошарка, интересно беше со топка. И што викам, кидам се на водно, само имаме право, ништо е тука не гледам интересно. Да, нема адреналин. Нема што се. И еднаш два пати, три пати, после третиот пат, видов дека нешто има чудесно планирано и така почнав со другите плани. И верувам дека тоа ќе се согласат и ќе го споделат сите оние кои што планинарат и рекреативно, и да не зборуваме за професионално, дека само од неколку пати веќе станува потреба, така, која да. Што сама по себе те подсетува дека и желбата која што се има, така, и да. Се раѓа. Значи, љубовта со планината постана пријавен за нашиот прибој плани. Еднаш кој ќе појдеш, идеш до крај на живот. Значи, нема прекин бара за мене, тоа го кажам, затоа што те влече едноставно. Горе доживеш нешто што доле нема шанси да доживеш. Тие природни убавини, тие редкости.
И автоматски тоа беше путник кој ќе застанеш горе таа гледка кој ќе видиш. Ја викам ова мора да го увековечам. Да го стам нешто да биде траен запис. И како фотографија тие убавени да ги споделиме со останатите. И тоа беше идејата всушност за да се направи една ваква изложба и морам да кажам одлична идеја. Да. Ваквите места или ваквите убавини во нашата убава Македонија се секогаш привлечни не само за нас, туку и за странските туристи кои што исто го сакаат подненарењето секогаш бараат предизвик нешто ново, нешто можеби. Така, меѓутоа македонецот е многу приемчив. Значи ние сме многу слободни по дух и они тоа го сакаат, тоа го бараат. Не барат они строгости, мора еден другар кажува што Словенија било многу строго. Не смееш да ставиш камне, зашто не смееш? Значи слободата ја барат луѓето. Значи горе што ја чувствуваш, ти чувствуваш слобода и мир, тоа го бараш и затоа ние идеме таму горе. Тоа да го почувствуваме. И они го чувствуваат, тој приемна како планинари македонци, они го чувствуваат, затоа сакаат многу да дојдат. Немаат ограничувања некои по специфични. Ние не случајно планинар среднаме таму само тишла на која тура беше таму. Девчан над Девчанско езеро, тоа е на Јабланица планината. Се среднаме тука и пиевме, јадевме заедно и презадоволен, мислам, тоа е примето. Се носат убави искуства од... Не заборавам искуства, до крај на живота. Така. И сега, откако ќе се отвори изложбата, рековме во четврток на 21 март во Културно-информативниот центар во 20 часот, имаат можност сите заинтересирани да ја видат, односно ќе биде отворено до 28 март. Да, на недела, мислам, дека ќе биде. Ќе споменеме тука дека има и промоција на книга, поточно второ издание на книгата Планински врвови во Македонија од Марио Шаревски. Така. Која што е збирка на податоци за 61 планинарски врв искачени во првото петолетие. Така, значи Марио Шаревски првите 5 сезони добро ги обработи кроз сите тие врвови што ги качиме. Со кои патеки се, кои врвови се, како се стигна до нив. Првиот обработени како прилечени може да биде секој човек планинар што сака да ги види, пошто стварно се посетуваат не толку посетени планини врвови. Значи Зоран Костадинов, Зоран Костовски се извинува, председател на Трансвезалец. Он е од него сите учиме, има 50 години, меѓутоа после него помлади се Марија Шаревски што напиша книгата, Пице Иванов и Гоце Јовановски што се главни двигатели и од почетокот сме на овој проект. И Марија Шаревски да огромен допринос со таа книга и сега има второ, значи подобрено издание каде што се поставени Куралска трансферзала и Западна македонска трансферзала со побои фотографии така да само напредува со неговата книга и воопшто со овој предизвик. Да. А вие заедно сте пример дека не постојат граници, ниту возрастни граници, ниту било какви други граници, што би го спречило човек да планинари и да се дружи со планината, да едноставно го најде како велиме својот мир и слобода токму на планината така, и тогаш да спознае која е всушност таа убавина која што понатаму само по себе си ја создава потребата. Така, нема граници од 7 до 17. Да. Значи нема граници. Секој што сака физички. Значи видете, јас спорт спојува планинарење, спорт, авантура, уживање во природа, уживање во со друштво со другарите и фотографија хоби. Значи пет работи се спојува така да значи тоа е тоа планината. Планинарењето е огромно задоволство дефинитивно. Така е. Дел од фотографиите видовме, верувам, значи ексклузивно ќе се видат и премиерно на самата изложба оние фотографии кои што се дел од истата, останатите на Facebook страната на Трансферзалец и архивата веројатно можеби и на некој друг начин ќе биде покажана, а идните фотографии во исчекување на можеби некоја следна изложба од вас. Па да сме живи, здрави, 12 кроз 12 ќе правиме матура, така ми е желба да се шалам така, така искочи 8, па сега 12. Ќе објавиме уште по фотографии, тоа е тоа. Благодарам за гостувањето, Бобан, посакувам успех. Уште една чистичка улична идеја, иницијатива да преку ваквите фотографии може да се види планинарењето, поточно сите тие искуства на овие предизвици, искачување на врвовите кои што сами по себе ја пренесуваат токму таа енергија меѓу седното дружење, но и тоа што значи да се планинари рекреативно секогаш кога си има време, но како што рековме во континуитет. Верувам ќе се видиме во следна прилика и ќе можеме да објавиме и споделиме нешто ново. Благодарам за емисијата и поддршката што дава вашата телевизија за планинарење, бидејќи стварно планинарењето треба да биде спорт број 1 во Македонија. Да. Според мен. Кога станува за збор за физички активности, за спортови, професионално или рекреативно, секогаш сме тука нели да споделиме кога има нешто што е стварно квалитетно и треба да ги информираме нашите гледачи. Се гледаме на изложбата на 21 март во 20 часот во Културно-информативниот центар, а ние тука завршуваме со денешното наше издание. Ќе ве поздравам сите вас кои што од рано наутро од 6 часот и 55 минути бевте заедно со мене и со Цеце во ова вторнично издание.
дали. Веќе утре ќе ве поздрават Цеца и Марко, а се разбира новите теми и содржини ќе ги представат токму на стартот на утрешното издание на Утринска. Имајте убав ден, живејте во секој миг на денот, се разбира. Уште малку ќе ја дочекаме и пролета и убавото време ни се најавува од утре, така што верувам дека имаме многу убави моменти, па и можности да се рекреираме и на планина, и во природа, секој со својот избор. Убав ден, останете на Тилма и поздрав од мене.